Мини-конгрес на актуелни медицински теми се одржа денес во Штип. Лекари специјалисти од поширокиот регион имаа можност да се запознаат со постигнувањата во областа на епилептологијата и мозочните хернии. Во делот на епилептологијата, односно за хортикалните малформации и стручно излагање имаше доктор Методи Чепреганов. Јас имам многу необична тема која прв пак ќе се зборува во поднебје, така да речем. Тоа се кортикални малформации, тоа е една промена во мозокот која почна да ја гледаме, почнавме да ја гледаме и да ја на некој начин дефинираме од како излегува неуромеджинг и генетичните методи. Мислам на магнетна резонанца и на комбинирана томографија. Ако е почеток од некаде 84-та година на магнетната резонанца, значи од 84 година до сега има енормен напредок. Доктор Миодрак Врчаковски пред колегите од Истокот имаше предавања за една ретка здравствена состојба од која страдаат 20 луѓе во светот, ретка појава за чие диагностицирање е потребно големо искуство и магнетна резонанца. Мојата тема е многу интересна, многу ретка, мозочни хернирања во венски синус. Тоа е нешто што е на вистина раритет. Ќе ви кажам како да ви споредам, за да може сите да разберат. Во некоја рака се работи за хернирање на мозокот во венски синус, исто како што, например, абдоминалните органи хернираат во ингвиналната регија. Нешто слично, изморедно редка состојба, благодарејќи на моето искуство, успеав да дојдам до таа диагноза. 10 на 20 случаи има во светот од овој тип и да ви кажам дека бев многу возбуден затоа што можев да се ги искористам алатките што ги пружа магнетната резонанца да дојдам до таа диагноза. Ваквиот редок случај на мозочно хернирање, доктор Врчаковски ке го елаборира и во странските стручни часописи, а македонските лекари на симпозиуми во Скопје, Битола и Штип имаат можност да се едуцираат од ветераните во македонското здравство во областа на неврохирургијата.